Нема шанса па некој, ја? Слабо си. Јој, со колтка канати, жане. Але ме 5 минути, ада. Отишла си едnog дана. Однела два јоргана. Само чудо биди, ко? Си имаш ужи карта, мама, мама ќе само чудо. Прикав шо е? Аде. Добро, махолја. Еј, шикнеа напрекинена. Поставка характер дуј шаварки. Ако сте гледали филма на Емир Кустурица „Черна котка, бял котарак“, сигурно помните един от главните актьори в ролята на Матко. Ако познавате предисторијата на тази продукция, сигурно знаете, че почти всички изпълнители са непрофесионалисти от цигански произход и сте се удивлявали на способността им да играят в киното. А то, киното, много бързо може да направи от обикновените хора звезди, според нас. А що за човек е една звезда? Имахме възможност да разберем това от срещата ни със Северджан Байрам в едно от ателиетата на проекта „Ромски уличен театър“, който се реализира и в този момент в Русе. Северджан Байрам беше тук само за един ден и с удоволствие застана пред нашата камера. Па јас сум во сите прилики првенствено човек кој се грижи емоционално, првенствено емоционален човек кој се грижи за својата фамилија, за својата работа, за своите три сина, а во душата како хуморист, човек кој сака секогаш да биде насмеан, весел и другите да ги насмее околу себе. На, чао. На. Јас работам во тутунски комбинат, фабрика за цигари, и користам прилика, на пример, сега, во овој момент, да упатам една благодарност за тие мои шефови, директори, што секогаш наоѓаат разбирање за моите отсуствувања од работа приликом снимање на вакви филмови. За тој театар на улица, ние фактички буквално сме од улица. Не ни треба театар професионален, затоа што Господ може не ни даде нас да бидеме претседатели, да бидеме водачи, да бидеме не знам што. Меѓутоа ни даде една дарба да имаме еден природен талент, да бидеме лојални граѓани на таа држава кај што сме, дали е тоа во Република Македонија или во Република Бугарија или во Југославија, да бидеме лојални граѓани, да бидеме музикални, весели, секогаш насмеани, па и кога плачеме, и кога се смееме, ние секогаш имаме некој ентузијазам во нас, само напред да гледаме. Ajran te pike bre, dika karik po pišuljo. Sukari, sukari. После, после. Супер добро е. Керемика тебе, керемика! Дади, заглавен џулма! Легарават кек важно вест, дади! Дади, пари ме пеле! За разлика од другите земји на Балканот, во Република Македонија не се баш најзагрозени. Меѓутоа, може да кажам дека се на најдолно ниво од останатите етникуми во Република Македонија. За разлика од Албанците, Србите, Македонците, така да речеме, да ги бројам, Ромите се на најнискиот пиедестал. Прво и основно да речеме, немат некое големо образование. Општеството не се грижи толку многу да ги вработат, да речеме, првинствено родителите, за да тие родители имат плата, имат пари, се добро финансиски и за да имаат, да речеме, поттик да ги мотивира децата да одат во школа. А денеска, ако немаш школа, ако не си писмен, џабе што живееш. Затоа што неписмен човек е мртов човек, бар за мене. Еве, на пример, не знам, овдека во Република Македонија, ова во Република Бугарија, меѓутоа во Република Македонија се многу малце застапени Роми лекари, Роми инженери, Роми доктори, шефови, водачи, да речеме, лидери, него се све некои физикални работници, без работа, социјални случаеви, бедни случаи, па така од генерација на генерација, место како луѓе, како индивидуа, да се таа сиромаштија покачи нагоре, нагорно ниве, тоа паѓа све надоле. Уште станува се потешко и потешко, бар за Ромите. Не тани? Те не нашла ки шума, а? Срамота бе, хена мика, бре. И борите на шо те робија. Па брука од ова цело народи си те причинил бершенцар баш јакава. Ал нормално. А, кула, бре! Каракавла! Убијав ке овел, ке овел. Газда и кундра! Синко! Кому да равцот? Афродита! А ви зашто сте доктор Колјо? Па јас се викам Бајрам Северџан, меѓутоа доктор Колјо настана со рап музиката популарно тогаш, нели, во 90-тите, 91-ва, 92-ва, 93-та, натака. И сите мои пајташи, на моја генерација, да речеме, формира рап групи, неколку, па така и јас, доктор Колјо. Меѓутоа, вистинското нешто беше што јас на една, као Титов пионер, тогаш, на една представа, 8 март, имаше една представа, беа пуно жени, и јас таму играм пијан човек. И почнав со една песна, „Мајка му на Колјо, доктор, мајка му на Колјо, Колевата мајка, Колевата мајка, мајка му на Колјо, мајка му на Колјо, Колевата.“ Знам, и ние овде, и све тоа една ја вртем. И тие жените од мука веќе почна да се онесвестуваат, веќе ја 5 минути пеам „Колевата мајка, мајка му на Колјо“. И од тогаш ме прекрстија, „Ти ќе бидеш Коле“. Така. И остана тој прекар Колјо. Е, сега после тоа игравме уште една представа, „Доктор Колјо“, таа ја бев главниот доктор со луди пациенти и така остана тој прекар Доктор Колјо. Добро, а ки си има кер, а? Па лега на шаржар, будала. Додуше, и сито диек златно дант. Сај леста, а? Аке паншер маркет, а? Must be funny. It's the richest girl. А ние имаме формирано една група, на тие дечки се све на моја возраст. Од седум души, да речеме. И еден менаџер во тоа време, додека не сме отвориле, да речеме, наша приватна радио-телевизиска станица. И од кога се отвори таа радио-телевизиска, поточно телевизиска, почнавме многу поактивно да се бавиме со ова што се бавиме сега. Значи, претежно ние сме тие главни виновници што луѓето ги смееме во Република Македонија. Меѓутоа, 90% збориме на ромски јазик, а некогаш се работите титловани на македонски, за да разберат и другите, а веќином е на ромски јазик. И сега тие седум души, што се вика, се, како што реков преска, без работа, не сме професионално ангажирани, без работа се, Понекогаш има работа во телевизија, понекогаш нема работа, значи пак сѐ зависи од спонзорирање. И тие тргнаа некаде надалеку. И од нас седум останавме само тројца или четворица. И некој се снаоѓа во телевизија, јас работам државно и кога има шанса, да речеме, снимам некои телевизиски серии за други куќи, освен за ромска, снимаме филмови и така натака. И радите во фабрика. И работам во фабрика, да. Што е као мразба кај те? Мрш, курав те базуско да ја. Што бе? Црна мачка, да му ебам пичката мајка. Миау! Ај, са сусино ме изгледа. Чердама и кај имаш. Е, хамала, бе. Е, хамала, бе. Сокирате, бе? Сокира, сине, сине, муле. А тука жена кај млада, лескалам ти като. Саромален пучела, оде ори фусу и чудела, девла, девла са чарле, буба марувојте аресе, хеј, ромалена шунен, е чаорен гугле шукарен, живото си ригиш ми. Са куржан ма на кана халали толки.